На Правниот факултет од денеска е отворена книга на жалост, а во меѓувреме студентите собираат и донации, кои, како што информираа од УСС УКИМ, ќе бидат предадени на Црвениот крст. Нема лесни одговори. Нема зборови што навистина Преголема тага за секој еден поединец, а сакам да искористам прилика за да изразам сочувство до фамилиите на загубените. Мојата порака е да промена, подобар закон, да се смени државата, пошто ова више вака не може. Срце немам, немам солзи за плачење повеќе. Јас не се сеќавам во мојот живот во Македонија волкава загуба на живот во еден настан да имала. И мило ми е што толку студенти, толку луѓе се собравме тука на овој собир да изразиме солидарност. Цвеќе. Позади, право во средината се палат.